Hey Nunu, na 30 septembrie ke glasaš? Kako? Ne. Hey Michaela, ke glasaš na 30 septembrie? Ne be, bojkotiram. A be Diego, ke glasaš na 30? Bojkotiram, mori. Hey Harini, na 30 septembrie ke glasaš? Čuj, ne, bojkotiram. Hey Nono, na 30 septembrie ke glasaš? Ne, bojkotiram. Abe Zik, 30 septembrie ke glasaš? Ne be, šotje, bojkotiram. Giovanni, na 30 septembrie ke glasaš? Ne be, brat, bojkotiram. Albert, na 30 septembrie ke ojš da glasaš? Nikako, bojkotiram. Hey Rama, na 30 septembrie ke glasaš be? Kako glasanje? Mame to nimno. Навивачи. Дечки, да ви треба превоз до Тохмицава? Oh, sorry, we don't speak Macedonian. Then why are you dressed like that? Because the whole world's rooting for Macedonia! Ale, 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 ale. Ale, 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 ale. Дойде време за голема борба, Скопје испрати екипа горда. Жолто-црвена е нашата боја, Македонија. Крени чаша за нашите момци, Чеда јунаци македонци. Светски тимови шампиони, паѓаат на колена. Само победа. Македонија, але, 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 але. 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 Смело оди
μεβοσίλε να πάρ. Πρώτη μίτσιτε και σε πλάσια. Λυσόβητε να μάρμε και γυπάμπτα. Τουρί το δέκα. Πρώην υπόρα ζει πράσινη τριμπίνη. Να στεία τσέα σέγας με σιούνι. Ο βαλέτο σβέτοτ και βίτη. Να σαμποβέτα. Ale, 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 zajedno da go zaštitimo. Здраво на сите и добродавте во ново издание на Движење Бойкотирам во живо. Овде со ултра шорт, кратка постава само јас вечерва, а имам интересен гостин, гостинка. Како што е обичај кај нас во Движење Бойкотирам, стално го оставаме гостинот сам да се представи и да си оди онолку во детали за себе и своите и својот мина труд, колку што мисли дека е потребно за да се представи на нашите гледачи. Така, добро вечер и добре дојде, Невена. Повели, представи се. Здраво, луѓе, јас сум Невена Нешковска, охриѓанка, преселена во Америка во 2000-та, заедно со фамилијава. И така, музичарка сум, голема патриотка сум. Колку ше може да биде патриотка некој со берни капа? Одмате видоја со речија со на коментарите. Да, контратежа на мојата мага хет. Абе, јас си ја сакам Америка, сваќаш, за тоа нема врска. Да. Си реков на зафарканција и 20-та. Супер. Не, одлично. Баш ми се бенди се. Добро, значи музичарка по професија, така? Сега сакам само да кажам дека овие сите работи што ги видовме од почеток, беа сите работи направени или целосно, или во дел од тебе, така? Да. Значи, мислам дека ти работи заедно со сестра ти, мислам дека е со потесна фамилија во секој случај. Да, и брат ми. И брат ти, да. И правите не само значи музика, туку и правите и овој интересен сериал за деца, што се вика Дарко Биберко. Да. Како ви оди со Дарко Биберко? Аз гледам таму има доста видеа, гледам дека имате Indiegogo, ако сакаш нешто да плагниш во врска со тоа. Да, не, немаме, мислам, немаме Indiegogo, имаме, заборав за шо беше. GoFundMe, да. Да, извини, да. Мислам, убојт, мислам, што знам, на почеток беше малце потешко, зашто за првите неколку епизоди не баравме, не правевме фандрейзинг. Па после ко правевме фандрейзинг, мислам дека не очекувавме колку кошта тој квалитет на анимација да се направи. И така, мислам, окей, оди. Малце, дефинитивно повеќе време завзема него колку што на крај ќе собериме пари од фандрейзер. И во многу случаеви
повеќето случаи, на пример, не се плаќаме себе си. Значи, зашто ги редиме парите, пак ги редиме во промовирање или пак во илустрации, во анимации. И така, ама мислам дека баш зборевме, мислам, во скоро време, дека ќе треба најме некој си постабилен начин да ги правиме како се викат епизодиве. Зато ќе видиме што ќе правиме. Но сега за сега имаме барем уште една една епизода што е во изработка. Да. Значи, сега идејата е дека ова е за учење на деца надвор од Македонија на македонски, или генерално вие идејата за учење на мали деца македонски? Па го креиравме зошто, мислам, зошто такво нешто во моментот кога пред да го лансираме Дарко Биберко не постоеше. Сега има неколку анимации, ама како се вика, јас и Калина предававме во една црква во Чикаго, македонски, неколку месеци. И самата црква немаше имано школа неколку години, мислам. А повеќето, многу од црквите во низ Америка немет свој школа. Сега малце е подсменато, мислам, баш во Индијана добија мислам пари да направат и школа и се. Но приметивме најш немат, а баш српските цркви имет. И баш си викавме најш како мојме да имаме достап до повеќето деца во диаспорава. И на брат ни беше идејата да направиме музичко шоу за деца. Така. Супер, супер. Значи, целта е, иако почна како нешто за децата во диаспората, значи, тоа е комплетно, како што гледам аз, комплетно гледливо е и, да речиме, за деца од Македонија. Ти спомна дека има доста такви работи кои ше излегува, има, не знам, Свето на Биби, има има Сани Оги, и не знам што. Да, забравив. Да. Али морам да кажам дека гледајте дека вие, мислам дека сами го продуцирате. Тие имат малце поголеми тимови позади нив тие. Да, леле, камо ли да го имавме ние тимот што имат Бибиленд. Не знам баш како, неам контакт со нив, баш би сакала да имам контакт. И би беше мабето дека вие сте релативно мала операција, ама квалитетот е квалитетот е апсолутно на високо ниво. Значи, вие пишите музиката, текстот, концептот на епизодите, сите вие ги правите. Да, да, да. Супер, супер. Е, са, за пример, ти јас малце, шо го пуштив клипчето, беше фактички нешто тематика Христос се роди, навистен се роди. Значи, да, вие идејата да биде едукацијата со малце со религиозен аспект во неа или случајно се погоди? Па многу од македонските традиции се поврзани со христијанството. Така да на многу на некој начин не можеш да го избегниш тоа. И не да би сакала да го избегнам, туку така, нели, кога почнавме шо ово, си рековме и ке учиме, и ке предаваме јазик, и некој аспект на македонската традиција да го покажеме. Знаеш, планираме и епизода со Оро, не знам, знаеш, се некои идеи имавме. Најлесно е епизода да направиш кога е време за некој празник. Мислам, најлесно е да вклучиш традиција македонска кога е време за некој празник. И зато, не да речиш утра религиозно или нешто шо тоа. Так. Значи, го гледате тоа како да вградите фактички аспекти на традицијата, македонска традиција, и дури гучат јазикот, да се научат и за обичаите, да речиме. Е, баш. Абсолутно. Супер, супер. Сега, другите работи што ги слушат, сега да не си мислат луѓето, еј, шо е ова емисија за детска програма на Движење Бойкотира? Значи, патата зашто ја зборуваме за ова е дека тоа е нешто кое што не е твојата, да речем, главна занимација, туку е нешто со кој ти доби идеја, сакаше тоа да го виде, да речем, недостаток на нешто и
само иницијативно одлучи таа празнина, да речем, да ја пополниш. И истото се случи и првото видео што го гледавме, беше едно, мислам дека беше многу популарно видео за време на кампањата за бойкотирам за референдумот на во септември во 2018, 30 септември. Тоа беше првото видео што го гледавме. Са, како дојдовте до идеја да го направите тоа видео? Абе, памтам, знаеш, го имав прочитано договорот со преспа договорот. И си викам, ова не може да е вистинско. Знаеш, мислам, сето тоа што е пишан во тој договор и што што ни, мислам, не знам, шо баш... Што ни наметнува? Да, наметнува и укинување на човекови права, мислам, секакви. Многу се нервирав и си викам, мора нешто да направам. Јас од секогаш, мислам, уште од мала, си викав, знаеш, сакам да го сменам светот. Или пак, ако нешто се дешава, си викам, не, мој ме ние сами да го смениме. Значи, а битно да не се кјутит, знаеш. За се уште така мислам, дури не, што знам јас, дури надеж не изгубам. На школа, на работа баш го снимав, Дурбев, во библиотеката работев во Беркли, во Бостон. И ја ги замолив на сите колеги, не ме кај вака ќе речите, ќе ве снимам за ова видео, во ова она, тие кутри врска нема колку популарно ќе... ќе стани во Македонија. Чеки, сите се луѓе што ги познаваш и ти од наш школа, фактички. Да. Експлоатација си направи на другарите од школото, браво. Баш, особено на тој последниот рама, што мислам. затоа го направив тоа видео. Значи, поентата ми е, пошто имаше и кампања во Македонија за бойкотирам, ние, значи, нашето име се вика Движење бойкотирам, и во дел заради тоа што дел од активистите што се кај нас е некој од, да речем, главните активисти што беа од внатре во Македонија за Движењето бойкотирам, не Движењето бойкотирам, са, да пазам да не измешам, за иницијативата за бойкотирање на референдум. Дали имаше ти некаква комуникација уопште со некој во Македонија или така ти текна еден ден? Јас ова сакам да, мислам дека е добро ова се направи, сакам да го направам, ќе го направам. За тоа видео не. Јас општо, мислам, комуницирав со разноразни македонски групи за да дознам баш што се дешава, дали има некој си... Дали е зборот консенсус? Не знам дали е тој збор. Дали централна иницијатива, дали има некој што може? Да. Дали сме сите на иста страна? Не знам, ало така се вели. Не, буквално така се вели. И приметив дека не. Приметив дека една организација неки со оваа заради ова причина да работи. И мислам, то ти е баш приказнава на македонскиот народ. Мислам, буквално пропагаме зошто самите не се подржуваме. И така, им правев муабет, ама никој не ме водеше или пак... знаеш, ова видео го предадов, мислам, на We Are Macedonia, не зошто соработувам со нив, зошто само сакав што побрзо да се прошири. Да, сакаше да го искористиш домето што го има тие како организација. Да, разбирам. И очекуваше дека ќе има толку позитивен одговор на видеото. Пошто, мислам, многу популарно видео стана, се шероваше, не знам колку, не ни видов дека многу е гледано, апсолутно. Да, не очекував, ама баш мило ми беше и се надам дека не го гледа само како заебанција, туку малце се, не знам, чоа речам, чукне в гла. Ти се налути некој од другарите дека стане многу популарни во Македонија. Да, а тие, не, да, некој од нив, еј, деме, кабе, шо беше ова што снимав, ми викам, абе, ти кажав, сеа, ако стана, не тук ми ида и тука да... Ти кажав дека можно е да постане популарно, знаеш. Така, супер. А имавте вие едно подолго видео кој што заради временски причини го пуштивме, кај што имаше, како се вика, и луѓе кои што си запишуваа со фломастер што му е најважно за нивниот идентитет. Имавте една многу јака финта направено, кај што
кога требаше да го напишам македонец, му дав тера сипам по мастер, па тој да не може да го напише. Мислам, супер видео. Тој, сакав да го пуштам, само малце долго и мислам дека ќе го клам линкот после емисијата да видеото, ако сака да го дзирни некој. Али, да речем оно што се вика needless to say, за време на бойкотиран кампањата, ти како автор, како не знам дали се сматра себе како да речеме некој режисер и видеограф, така? Не бев значи, сама, со брат ми и сестра ми баш тоа видео тие. Добро, вашиот тим, вашиот фамилијарен тим. Да. Значи вие бевте да речеме доста ангажирани во целата таа работа и не заради тоа што некако имавте, не знам, некаква кизна, некаква комуникација, туку чисто од ваша побуда, затоа што сакавте некако да придонесите према целата работа. Да, супер. И третата работа што ја пуштивме беше, сега ова е најново, мислам дека е неколку недели старо, е химна за навијачка химна за настапот на македонската репрезентација на на Европското првенство. Јас гледам дека ти, например, имаш свој YouTube канал, на него имаш доста музика, која што е, да речемо, различна. Нешто мислам дека имаш и авторска музика, нешто мислам дека имаш и кавери, така или? Да. Значи, не е ова нешто со кое што се ти, не знам колку занимаваш. Што те инспирира да напишеш една таква песна? Мислам, кога ќе пишеш песни, многу, многу често така, само кога ќе ти дојди песна, ќе ја запишиш, и баш така и за Вардаре ми се деси со рефренот, и за Але Але Македонија ми се деси со рефренот. Да, имаше и за Вардар една исто, за ракометарскиот, така, или за фудбалскиот тим? Не, за ракомет, да. За ракометарскиот, да, окей. Okay. Шовелев. И така, најше имав баш рефренот, го напишав на песнава, па памтам, знаеш, зошто со текст не ме бива откузнет колку на македонски. На брат ми, на сестра ми, и побарав помош и ми рекоа, леле, не бе, на аман бе, пак. Зошто не се сконцентрираш малце на англиска музика? Ми реков, дај, уште овај пат. И седнав ми, ја допишав ме. И така, продукцијата дефинитивно ми зеде долго време. Многу, многу труд да земат од почеток до крај да се заврши една песна, особено зашто сама работев. Не, добро, мој избор беше, не познавам кузнајт колку разни луѓе. Например, ако сакав помош, ке требав некоја платан, затоа сама. Така. Значи, генералната идеја ми беше само да кажам дека, како што кажа самата ти, од кога се обзнани преспанскиот договор, значи, генерално се осети ти погодена, како сите нормални македонци, предпоставам, се осети погодена од целата работа и се пробваше на различни начини, шо преку бойкотирам кампањата, шо преку поддршка на фудбалската репрезентација, шо преку ова едукативна програма шо ја правиш, некако да направиш нешто за целата ова кауза. Да, да. И плюс нашите народни песни, мислам, имаме песна Македонија земјо најмила, а и сега имаме уште две други народни песни кои што треба да ги снимаме и да ги лансираме. Баш таа песната, знам не ја покажав тема, Македонија земјо најмила. Таа од таму почна по-позитивната, како се вика, по-позитивно зеов да гледам на ситуацијава во Македонија. Си реков, окей, не можам јас сама да сменам то што прави владава. Сваќаш, не, но барем да го заштитам то што веќе го имаме. И затоа во последниве, дури имаме на рап песна Македонката се викат, во последниве неколку песни, секоја песна во титулот пиши Македонија или некој вид на то баш што ни е до некој степен забрането. Најши, и затоа и во последно видео за фудбал песнава ќе ја видиш и Кутлеш Дамето. Сега да не ги
супер беа другите песни што излегоа, ама може да видиш дека на видеата нивни не користат кутлеш даме, само зошто знае дека ќе има некои си наследици, како се викат? Последици. Последици, да. Последици во Македонија, некои си, не знам, во врска со политика. И не да речам, значи, супер песни им се, но се гледа дека има некој притисок да целосно да не си се... целосно да не се изразиш како македонец. Мислиш дека се само цензурират фактички? Сега да не речам де... Добро, баш, не, ги почитувам на луѓе во песниве што ги лансира, но мислам да можда грешам, баш така нема го видиш тоа знаме и сега не да речиш јас сум човек, јас ко мала во Македонија вентилаторот нонстоп се го користев, сваќаш се користеше вентилаторот ова... бендиса. Така брат ми го викат и така ми останато. Пропелера, да. Да, и тоа ти велам, значи, не е да речеш јас ово константно сакам кутеш да го користам, но самото недозволување на корист на такво знаме ми е многу лудо, мислам, што им се дешаат во Македонија на луѓево. Така. Уште ова сакам да те прашам. Значи, ако можеш да ми кажеш од аспект на човек од диаспората, иселеник. Значи, пробвам јас да не велам диаспора, сакам да се одлучам од тој збор, сакам појќе да велам иселеништо. Од аспект на човек во иселеништото, каква реакција имавте вие, ајде да речем ти и луѓето што ти ги познаваш, луѓето од твојот круг, од македонската заедница, на целата ова работа што се случи со преспанскиот договор, и не само со преспанскиот договор, сега понатаму со бугарскиот договор, со овие сите додатни глупости што ни се случуваат. Кој, дај малце опиши ми каква е реакцијата што имате. Значи, не те прашувам во име на сите иселеници, туку те прашувам специфично во име на твојот круг на луѓе со кои што се движиш и со кои што комуницираш. Да, јас не се дружам со македонци баш во Чикаго, ти кажам искрено. Не, зашто далеку од градот пораснавме, и некако изгубивме контакт. А иначе да, имаме неколку другари во македонци во Чикаго. Не знам, баш за време на тоа видеото зборот на М, ги имав кането многу, малце се сложија да дојдат. Или зашто не им беше гајле, или па ке речат некам јас да се мешам во политики, иако не е политика, туку се работи за човекови права. Да, човекови права. Тоа е, или ти е гајле, или не ти е гајле, а мислам дека на голем дел од македонциве, на крај се македонци. Мислам, да си во диаспорава, да има многу горди луѓе и шо праја протести и не знам шо, но мислам дека повеќето не им е толку гајле, па не знам ни зошто мене толку ми е гајле, зато се чудам, си викам, добро, повеќето не им е шо ми е мене. Ај малце да го истражиме тоа. Зошто мислиш дека е толку гајле? Зошто ти се секираш толку многу? Ти си во Америка. Значи, ти фактички, онај муабе што го прат тука во Македонија, абе, најди си го чарето, избегај некаде, ти си веќе таму. Што ти треба со ова работа да се замараш? Си имаш некој штака за станато и размислено? Да, мислам, голем дел, како пораснав, јас мислам, не... со, всушност, татко ми од многу млад умре. Пораснав со брат ми, мајка ми и сестра ми, а брат ми, баш ко стасавме во Америка, знаеш, примети дека, знаеш, то беше после 2001 што се деси во Нью Йорк. Мислам дека луѓето по-лоши беа спрема емигранти. Знаеш, многу пати ке ни рече на школа, о, speak English, they may go back to your country. Вака така, и јас и сестра ми почнавме, не знам дали имавме комплекс, ама битно почнавме англиски дома збориме, и брат ни не седна, деме тука дома немат англиски зборвење, и мислам, фала за него, задржавме јазиков, и исто така, фала за него, го задржавме патриотизмот. Знаеш, јас од мала, заради
тој црташе кутлеш на секоја тетрадка, јас цртав кутлеш на секоја тетрадка. Сега, да него онак вам знаме во кутлеш, сега не ми е баш кузна колку гајле, ама не знам, јас мислам заради брат ми и дека знам историјава на македонциве и колку сме страдале, и дека баш би било жал сега ние не имаме толку ни толку живеено како најш кон нашите преци. Да, баш се мислам дека, да ти кажам искрено, мислам дека Југославија и социализмот некако ги направи по comfortable. Знаеш, си имам куќа, си имам ова, си имам работа, сега добро знам дека е тешко во Македонија, особено сега. Но некако менталитетов е демеко, јас окей сум како што си сум сега, не мора отпојке, не знам, труд да давам за македонството. Јас барем не знам дали прави смисла, можда навредив некој луѓе, ама. Не бе, зашто да навредиш, нема врска. Значи, мене ми беше само чисто дали имаш ти за себе размислувано, зошто кога ќе ти се дај ваква некоја прилика, например, направи навијачка химна, се активира во бойкотирам, разбираш? Значи, да. Зошто толку се нафајка со тоа? И мислам дека супер си одговори, дека тоа е нешто што е формативно, дел од твојот идентитет е фактички. Тоа ние што цело време го трубиме овде, ме разбираш? И секој човек кога ќе се осети нападнат и кога ќе мисли дека еј, нешто ми е, не ми е дозволено јас да се изразам онака како што сум, реално како што се чувствувам дека ми е идентитетот, тоа што секој човек природно е да се осеќа нападнат и да сака некако да се бори фактички за таа работа, да речам во некоја рака твојата борба за патриотска борба за Македонија е најмногу борба за себе, разбираш, за своите права, а и после и за правата на сите луѓе што се како тебе и што сакат исто така да се декларират. Баш. Мислам дека супер, одлично. Вистинската причина зашто те поканивме тебе е дека со сите луѓе те знаат тебе пујке, значи како што зборавме досега. Невена што прави музика, Невена што прави, значи го емисии за деца. И имавме пред некој ден имаше ти еден статус на Facebook кој што генерира, да речам, доста контраверза. Ке те остам тебе да опишиш што беше кажано во статусот и малце да опишиш кои беа реакциите, што очекуваше ти, што беа некои реакции што ти мислеше дека ќе се случат, кои беа некои реакции што ти изненадија. Позитивно и негативно. Ај малце така да се воведиме во, да речеме, потешкиот дел од разговор. Да. Па дента мислам дека беше геј парадата во Македонија. Така. И многу луѓе кои што ме име додаено на Facebook или пак ме следат на Facebook, видов многу негативни статуси и баш лични навреди спрема хомосексуалците, и некако си реков зошто, како може некој мене ја ме следит ако не ме знае целосно, знаеш, која сум и што ме дефинира, а вакви статуси да пиши, и си реков па такви луѓе да искрено не ми треба да ме следат мене. И зато тоа ми беше, заради тоа го напишав тој статус, а во тој статус всушност зборувам како во Македонија многу хомосексуалци, LGBT се самоубиваат, како се третирани, како во фамилијата нив ги третират, како, мислам, всушност се затвореници во Македонија. Јас барем така, зашто знам зашто сум ги гледала и така сум се чувствувала, зашто и јас припаѓам на LGBT. Во статусот спомнувам дека имам женска од 6,5 години. Веќе заборај, веќе не ни се бројат.
И така, мислам, сакав малце да ги утешам на луѓето LGBT кои што ги читаа тие грозни статуси тој ден. И сакав исто така да им докажам на тие, особено што го реда тој таа сликата со виножито знамето и кутлеш. Демек, ова е платен, ова е вака наместел, вака наместел. Да, имаше еден човек на парадата, што имаше и двете знамења ги имаше, да. Е, да. И сакав да им докажам на луѓево дека можеш да си и патриот, и гей. Мислам, не знаев дека то треба всушност да им се објаснит на луѓе, ама еве, очигледно да. Значи, какви реакции имаше на статусот? Па имав доста добри, да ти кажам, реакции. И сигурно имаш и луѓе кои што веќе ми направија unfollow воопшто што не коментира или нешо. Значи, то би го ценила како лоша реакција. Uh-huh. Ама секако на секој право име. И имаш исто така многу... Не знам, ојте, прочитајте ја за смејање се, и за плачење, ти кажам искрено. Значи имаше доста и негативни, да, од луѓе што ги познаваш или од така рандом луѓе на интернет? Од луѓе што не ги познавам. Дали во врска со, не знам, со религиски причини, uh-huh. Или пак свои, како ги речам, нека имам англиски азбора. Не, ако слободно ќе го преведиме. Кажи. Да. Не знам, не ми текви на англиски. Свој мислења од мали што ги имаат овие луѓе во што се така баш против геј, демек. Бајда предрасуди мислиш. Да, предрасуди, да. Фала. Не знам, јас не можам за нив да одговорам, само знам дека има голема омраза спрема LGBT во Македонија. Јас сум ја осетила дурбев во Македонија, дурбев во врски со женски од Македонија, дур се дружев со другари, геј другари во Македонија. И така, мислам, време, што знам јас, време е да имаат и права и тие луѓе. Дали да речиме тој дел од твојот идентитет, кој што исто ти е, кажуваш дека го сеќаш дека ти е под, да речиме, под напад, нешто ти е забрането, нешто ти е недозволено, да, колку тој дел од твојот идентитет ти го осеќаш како различен од овој другиот дел од твојот идентитет, што е, значи, македонизмот и забраната да можеш да се декларираш како македонец? Дали тие две работи ти се исти или еднакво важни, да речам, или дај ми малце идеја како размислува за тие два аспекти на твојот идентитет, кој што од едната страна се, значи, непроблематично патриотски, а од другата страна се, да речам, проблематично патриотски, пошто самата кажа дека повеќето од луѓето мислат дека патриотизмот е неспојива категорија со хомосексуалност. Да, мислам дека има многу хипократија од тие патриоти кои што... Лицемерие. Да. Кои што веруваат дека правата на едни треба се заштитат, а правата на други не се битни. И да би ги прашала нив, повеќе во би рекле, абе, кој права, демек, ти праиш што сакаш, битно пред моје дете да не праиш. Или пак, битно да не периш мозок на наши деца, ова, она. Повеќе во луѓе LGBT човек во Македонија само саке да се живеат мирно. Значи, не е зошто саке да зборуваат за нивни права во учебници. Или пак не е зошто родител 1, родител 2. Најоставното нешто е што буквално сакет да можат да не осекет дискриминација или на работа, или меѓу нивните другари и фамилија. Мислам, знаеш, јас колку пати сум била пред, как се викат, пред родители на LGBT другари или пак бивши, кај шо зборвеле, демек, ако си ти лесбека, јас ке те, демек, јас
neš, bi umrela ili pak ako si ti gej, jaz bi te isfrljilo domov. Mislim, sama sam go gledala i bukvalno te redivo depresija, zato ne ni čudno što mnogo LGBT se samo ubivet po Makedoniji, neš. Ne, ne znam, izvini, mnogo zborev. Što bi ti veše prašanje? Ne, mislim da to će biti. Ja si namerno, evo imam i jedan komentar vo taja nasoka, намерно те прашував иде за тој религиозниот аспект на твојата работа, како традиционалниот аспект на таа работа и еве имам еден коментар кај што викаат христијанските морални вредности не се совпаѓаат со нивните и затоа никош нема да ги прифатам овие права и за секогаш ќе бидам против. Значи мислам да. Сигурен сум дека не е ова прво вакво мислење со кое што си се соочила. Да. Едно интересно прашање за мене е дали не мислиш дека со ова тврдо одбивање на патриотската сфера, да речеме еве десничарската сфера, да зборува отворено на овие теми и вака тврдо инсистирање на овие религиозни интерпретации на моралноста, дали не мислиш дека многу од луѓето што имат хомосексуална определба, дали мислиш дека фактички ние ги одбиваме од патриотизмот фактички. Не, наместо да ги прифатиме како сојузници, да речеме во затоа што се слагаме по ова една работа, ние дозволуваме овај едно наизлет непомирлив детал да ги турка фактички во поддршка на другите партии како СДС, партии кои ја туркат агендата за преименување на Македонија. Дали колку мислиш дека тоа ги одвраќа неприфаќањето на патриотите со таква определба, колку мислиш дека ги одвраќа од политичката определба за патриотизам? Ќе ви одговорам прашањево, само сакав на тој коментар што беше таму, само да кажам дека тие морални вредности, мислам, буквално во Америка се велит pick and choose, не можеш на едни вредности да се окей, а други да не се окей. Мислам, пола Македонија имат швалери и швалерки. Тоа ако... И тоа е христијански морално. Да, ама никој не протестира за тоа, мислам, зашто на сите им одговарат. Знаеш, и сега, во вакви ствари има протести, мислам, баш хипократија, шо речам. И извини за твоето прашање, не е да речиш еве сега ВМРО или пак другиве партии да речат ајде прифаќаме LGBT, најш се согласаме за сите права за LGBT. Не е да ќе сите одат директно кај нив. Мислам дека општо во Македонија помладава генерација не име толку гајле за политика и дека на многу од нив целта им е еден ден да заминат од Македонија. Зошто секоја партија, која е било партија да била на власт, нашава држава ги има депримирано, зошто, не знам, знаеш, зошто неме шанси, дали парите не се користат за точни ствари во Македонија или завршвет кај политичари, без разлика од која партија, затоа на луѓево мислам дека побитно им е, затоа мислам LGBT правата им се битни, зашто тие сакат да си живеат најнормален живот, да некој од нив ќе се прат патриоти. И познавам многу луѓе кои што се патриоти и што се геј. Ама... Мене ме убедва дека тоа не е можно. Па дека... кај би знаел ако не си или не ги прифаќаш тие луѓе и не киш ни да зборуваш со нив, знаеш? Така. Значи, она што сакав јас, она што јас често пробам да го аргументирам кога ќе падне темата за хомосексуалноста тука на стримов, е, сакам чисто да направам разликата помеѓу правата на индивидуалците кои што се хомосексуалци и политичката агенда на LGBT QIA и таму, не знам, сите букви. Ај тука да расчистиме, еве, ти си
номинално, да речиме, представник на тој комјунити. Мада јас, ај вака да направиме муавет. Дали постои лесбијан, гей, бај, транс комјунити? Се собирате негде вие. Значи се дружите меѓу себе. Дали реално постои една таква целина на луѓе што имат некаков, не знам што, некаква агенда, нешто се договараат вам там? Ај, почнеме тоа. Океј, па, како што се собираа македонците во Егејска Македонија и скришум си збореа македонски, зашто знае дека ако во јавност зборве македонски, немаше никој да ги прифати, ќе ги степаја, ќе ги убиеа, буквално. Така и да, LGBT се собираат во места, дали во скришум во некој бар или пак во некој си ресторан. Сега не е баш скришум, ама знам, до пред 10 години беше скришум. Се собираат и да, мислам, си го има тоа едното нешто што го, како се вика, да леле. Заедничко. Заедничко, да. Заедничкото uh-huh. едно нешто. А од разноразни, како се вика, други гледни, како се вика? Точки. Точки имат, само заради тоа што сме сите LGBT се собираат, да. Ама нема некој си агенда политичка. Не, ама има, да речиме, таму и лесбијан, и геј, и бај, и транс. Разбеш, или поќе лесбијан си се движат во лесбијан кругови, геј си се движат во геј кругови, разбираш? Значи, тоа ме интересира. Дали има некој реален оверлап на нешто, мислам, јас разбирам дека тоа што заедничко за сите си барат права цивилизацијски. Сите поединечно, така? Сега поединечна група. Ама како групација во реалноста, например, дали постои реално таа заедница каде шо? Или тие посебни заедници, еш лесбијан заедници, еш геј заедница? Да, ама да. Од прилика е посебно, мислам, дали повеќето женски се дружат со женски, повеќето машки со машки. Да, така. Ама имаме, мислам, и јас имам другари, ком хомосексуалци се дружиме со нив. Значи, и секако се знае дека транс луѓето се поредки. Ама сите од прилика тоа LGBT создание, мислам, тоа го гледат како да, од прилика тоа ние нас што не дефинира и зато кога се вика, не разбираме, прашуваш дали се дружиме во... Не, во смисла, дали има, например, состанок на LGBT заедницата, на која што се собираат лесбијан, гей, бај, транс? Не, па зависи, то ти е индивидуално, дали или, сакаш или, да си активист, знаеш? Или тоа е поите како абстрактна групација. Сите овие луѓе барат некакви права, разбираш? Оти, да. Битно ми беше ова поента да направам, затоа што сакам следното прашање да те прашам. Например, еве и од коментарите имаме, значи, дали Невена поддржува агендата која се тера во Македонија во врска со LGBT, не за правата, туку како гледа и дали смета дека вистински се борат за нивните права или ги искористуваат. Са малце го измеша прашањето коментаторот, ама еве аз ке ти го поставам вака. Да. Значи, има многу јасна разлика помеѓу правата на индивидуалците да бидат да се осеќаат безбедно, да можат како се вика, да не се кријат, да не се осеќаат дека некој ќе ги повреди или ќе ги нападне или ќе ги општествено маргинализира заради тоа што тие имат некаква сексуална определба. Тоа е една работа. Ама LGBT, тоа комјунити, еве да речеме, значи тие имат очигледно политичка агенда. Значи тие немат само како ти кажам, политичката агента на LGBT и самата ти спомна. Родител 1 и родител 2. Например, колку е нешто тоа што ти, колку нешто е тоа, например, што ти мислиш дека е многу битно за правата на хомосексуалците. Например, во школите да би напишано родител 1 и родител 2. Абе, мислам дека геј луѓето во Македонија, LGBT луѓево, дека немет избор, значи ако има некоја си заедница, јас на пример немам контакт.
во Македонија со некоја си организација LGBT. Ама самото име, мислам, може да постои на 100 организации и секоја организација да се има свој начин на стасвење до тие права кои што сите ги бараме. А за во Македонија со Pride или пак со некоја си организација LGBT, ако некоја партија на нив ги има промовирано или поддржувано, тоа во не ги дефинира луѓето во Македонија. Повеќето, а и тие плюс што се појавиле на таа парада, например, тоа низ цел свет има парада во главни градови, геј паради. Не мора значи дека тие се слагаат со тие, тој не можеш, како речам, не можеш да им судиш на организација или пак на луѓе, зошто на нив некој тебе што не ти се свиќаат, нив ги поддржвит. А за, мислам, за владава, не знам како финансиски беа вклучени, знам тоа со родител еден, родител два, мислам, слушај, сите политичари, ако за нив нешто позитивно не им помогвит, дали во кариерата, или пак не знам сега со Европска Унија, не знам шо им е целта, не би го направиле. Мислам, еве, самиот Заев ви докажа, со, дури го користеше зборот педер, да навреди некого. Мислам, да, ќе има партии кои што се закачвет за движења, само зошто за нивна политичка цел им помогвит, знаеш? А самиве луѓе не се криви. Сега не знам, јас не ги знам деталите за организацијата, знаеш? Так. Ама повеќево, мислам, само сакаме буквално да можеме да се држиме на рака, да изразиме љубов, да може да се бациш на улица, а некоја не те плюкат или да трчат по тебе. И пред да речат луѓе во демек не е до то се дешават. Ама еве ќе ти поставам прашањето кој што луѓето, да речиме, еве, ги мачат. Например, ние имаме Pride парада и сега на таа Pride парада имаш, нема само, да речиме, не знам, ти изгледаш релативно нормално. Да те видам тебе на гей парада, нема ништо чудно да ми се добро. Али на гей парада, на пример, има луѓе кои што, речеме, е queer делот од популацијата. Значи има луѓе кои што се облечени, како се вика, провокативно, значи индивидата фактички целата, или па не знам, имаш транс луѓе кои што се фактички карикатура од женската форма. Значи онај стереотип на женска форма, значи што од жените, да речеме, многу долго време се бореа да го надминат. Ме разбираш, она hourglass figure, не знам каква форма, не знам шо. Значи тоа има транс луѓе кои што тоа посебно го истакнуват. И во принцип тоа, значи, мислам, не мора да ти опишам тебе дека некој од тие Pride паради не се место кај што некој би сакал да однеси дете, например, затоа што нема начин да знаеш што тоа дете ќе види таму. Затоа што таму сега, поготово во поновите години, откако, да речиме, квир делот, пошто во Америка сега хомосексуалците имат, уживат доста права, така? Да. Како што оди сега по фриндж и фриндж активизмот, значи сега, ама појте во Pride парадите, имаш помалце нормални луѓе што сакат само да се држат за рака, а имаш многу појте луѓе кои што сакат некако, не знам, шетат со панталони без газ или не знам, со не знам какви танги, не разбираш? Значи, да. Ти како, еве да речам, како нормален човек што само сака да своите права да си ги онаква, кој е твојот поглед према таквите појави во Pride парадите? Поштавајќи ти кажам дека примедба на конзервативците дека тие Pride паради полека станват некаков спектакл што, да речиме, случајно ќе поминваш по улица и ќе видиш нешто што, например, мало дете нема зошто уопште да го гледа. Така? Да. Па јас мислам, не се слагам, мислам дека овие се поединици и дека се микромски проценти од хомосексуалците кои што се на парадиве. Мислам, и ги видов сега баш сликите, а повеќето од луѓето се облечени со мајче и со шорцој и така ошле.
на парадава. Да, ги има неколку луѓе кои што се изразвет на некој си начин, дали сакат да примет внимание или пак сакат да привлечат внимание за самото движење, сваќаш? Мислам, и ние сме правиле ствари што се, ко се викат, unconventional. Неконвенционални. Да, неконвенционални. Невообичаени. Е, така. Uh-huh. За да привлечиме внимание. Ама не мора значи, можда некој само негово, нивно право е така да се изразат според мене. Ама заради тие случаеви, македонциве, буквално на оглед причина, цела група на луѓе да ги мразат. А да ти кажам, не е ниво ред да ги мразат само заради тоа. Ајде, кој протестирал зашто некоја турбофолкерка некако се облечила? Сваќаш, мислам, само зашто е машко. Добро, турбофолкерка значи не излегува на нормална улица во нормален ден да протестира. Таа е во кафана, разбираш? И да, во кафана... Некој, и таму имаш контрола на влез, значи таму дете не можеш да влези мало, така? Да, ама и на свадби. Мислам, нема врз, мислам, јас мислам дека... Значи, да сме, значи, са, да сме комплетно на чисто, да. На свадба, не, са, јас се слагам со тебе дека во Скопје парадата беше релативно питома. Мислам, не релативно, комплетно питома беше, да се разберем. Да. Ама, значи, овие работи само ескалират. Ако видиш, например, парада во Нјујорк, ако видиш парада во Америка негде, значи, таму ќе видиш и доста примери кои шо... Мислам да сме начисто, нема на свадба човек така доди, да се разбереме. Разбираш? Значи, тие се буквално работи кои шо, знаеш како, не можеш да се дисасоцираш и да сакаш. Ме сваѓаш, пошто само ти не преш некаков напор да одиш негде, туку излегваш на улица. И сега си конфронтиран со тоа. И пошто една работа е шо пред хомосексуалците во приватността на нивните домови, ама друга работа е сад излега со твоето дете на улица и случајно има, како се вика, прајд парада, во кој што некој сега одлучил да се изрази на начин на кој што не е прифатлив на ниједно јавно место, да се разбери. Да. Кои се тие прифатливи начини за изразување? Значи, кој е пример на неприфатен, на неубав начин на изразување? Па еве, може да се сложиме, например, дека некој кој шо има, не знам, 90% од неговото тело изложено, буквално, значи не е пристојно... Кона плажа. Не е пристојно да бидиш нудист на нормална улица. Значи, пристојно е да бидиш нудист на нудистичка плажа. Не, и никој нема приметба за тоа, разбираш? Али са, да, нудист на нормална улица, не може да речи, јас сакам да се борам за своите права да бидам нудист на приватна плажа, со тоа што ќе одам во јавно секаде гол. Така? Добро, ама еве, јас мислам дека немаше примери од некој буквално да е комплетно гол. Ама не? Еве, и да е со танга, и да е со, како се викат, купаки, машки купаки, што не се шортој, како се викат, не знам. Спидо. Спидо, okay. Добро, не бев сигурна. Uh-huh. И со спидо. Еве, излегвиш од наплажа, одиш до продавница, одиш, нема ова продавница, ке одиш таа што е поблиска до град. Влегвиш натрен, никој ништо не ти зборви. Арно, ама, кој ќе стани збор за геј луѓето, зашто има веќе некоја си стигма против нив, јас барем така огледам, значи не, да сваќам дека, а исто така, тоа што спомнав туба фолкерки. Јас мислам дека кој што сака, нека си се облекува и нека прави каков било спот и во моите идни спотои ќе гледате чудни ствари. Сваќаш? Ама, тоа со деца, да ти кажам искрено, никој, значи, леле, колку примери има на мажи, кај што, мислам, на мажи педофили, ме сваќаш, кои што се оставет со деца во Македонија или пак... То ти викам, то ме чуди, што... Ама се слагаме дека е тоа негативно. Да, ти викам, не може да се спореди со некој самиот пример на некој сам што се изразвит на некој начин. Сега сваќам дека на некој не му е вкусно. Сваќаш, не вкусно е облечен.
се облечени некои луѓе, ама на пример то не е некоја си кој се вика, не е некоја си пропаганда спрема децава. Ако не киш, не ги носи децата. Тука во Америка 80% од луѓе во кои што идат на Pride parades се straight. Или не straight, не знам, нека се што се, ама не припагат туку таму се, зашто поддршка прат. Да, поддршка прат, интересно, баш е како спектакол, некој си... Ама добро, ајде да речеме, сега мојот пример беше гол некој оди. Ама сад, значи, тоа е исто и релативно питомо. Значи, ние сега имаме, поготово, кај шо квир елементот е поизразен во парадите, ние имаме изразито, значи, сексуализација на човековото тело, имаме изразите, разбираш? Значи, не е тоа дека тој само као шета, као некој овенат. Ама тоа ни цел свет се разбираш. Бе, разбеша се, значи, се слагам дека се менува, али сам да ти кажам, тоа е приметбата на конзервативците, кога велат дека, значи, една работа е да правиш ти нешто во приватноста на твојот дом, а друго нешто е да го правиш нештото на место кај што не може човек да се дисасоцира. Са, ако јас морам да поминам улица, са, мислам, контрајв де примерот што ти го давам, али поинта сакам да направам. Разбираш? Значи, прашањето ми е колку луѓето на кој што, да речиме, тој queer аспекто на целата работа, кинг аспектот на целата работа, пошто објективно има и таков аспект во тоа движење, разбираш? Кој што не му е толку битен, разбираш? Колку мислат дека тоа придонесва или штети на самото движење за правата на хомосексуалците кои што не би се облекле на сексуално сугестивен начин. Еве ти на пример аспект на човек кој што прави како се вика контент за едукација на мали деца. Разбираш? Значи дали мислиш дека е добра идеја да се десензитивизира децата на некакви толку агресивни сексуално сугестивни работи? Разбираш? Да, ние големите знаеме дека тие постојат. Немаме проблем некој како се вика да ги прави. Ама сега да ги носиш во поглед на човек кој што не е спремен, на дете кој што не е спремно тоа некако да го процесира, тоа е генералната приметба и ме интересира што би рекла ти на таа приметба од конзервативци. Мислам дека тие деца сигурно дома нонстоп се изложени на такви гледки, не знам како се вика, не, на такво не, да. На да, такви да. Гледки, на, мислам само на телевизија константно. Да, можеш тоа да го контролираш. Исто така можеш да контролираш да не излезиш ако мислиш дека едната особа така што се облекла во парадата дека твоето дете ќе го експонираш на нешто што не треба. Мислам дека повеќето од нас Никој не седнал, например, јас барем, не сум седнала да му речам, еј, слушај, не се облекви така на парадава, зошто целосно сите вака ќе не гледат. Пак, мислам дека е правото на таа особа така да се облекува и тоа не го дефинира, мислам, целиот мувмент LGBT, знаеш? Не го дефинира и пак збориме за сексуалност, сваќаш, зато до некој степен ми прави смисла ако речиш, еј, ова не ми е дозволено, знаеш шо, денеска ќе правам сето тоа вие шо вие шо, тоа што го забранувате, да, да. Да, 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 и мислам, јас, например, така не би постапила, ама исто така, окей сум ако некој друг сака, знаеш. Добро, мислам, и не мора да би тоа контекст на парада. Например, се има тука во Македонија и пошироко во светот има дискусија колку рано во развојот на човекот треба да се воведи сексуално образование. Разбираш? И колку сеопфатно треба би сексуално образование. И она што конзервативците, да речиме, би го рекле како нивна позиција е дека тие сакат да задржат невиноста на децата и да дозволат децата нормално да можат да се развијат до некој стадиум кај што ќе можат да почнат да размислуваат за такви работи и да ги интегрираат во својата, да речам, во својата ментална слика за светот на некој здрав начин, разбираш? Пошто не знам, еве, мислиш ти дека е добра идеја на дете од прво одделение да му се предава, не знам, некаква експлицитна, значи не мора експлицитна, али било каква сексуална
едукација. Тоа е луѓето што приговарат. Луѓето мислат дека, еве ќе ти кажам што мислат конзерватистите. Мислат дека твојата борба за твоите права, ти да можеш слободно да се движиш ни светот, е дека е некој тенок превес за некаква агенда во која што целта на таа агенда е децата прерано да бидат сексуализирани и на тој начин некако да му се... Мислам, сад ти ја представувам позицијата, сад ти може мислиш дека е не е така или е глупа позиција, али тоа е позицијата на луѓето и тие реално тоа го мислат. И сега гледат, се проблематизира концептот на род, се проблематизира концептот на пол, се проблематизира концептот на сексуалност, разбереш? И сега, и то не само да речиме на хетеро и хомо сексуалност, туку сега имаме ние и не знам колку категоризации специфични на сексуалност, разбереш? Значи, тоа е која конзервативците се одупират на борбата на права на хомосексуалците, тие не се одупират на твоето персонално право ти да имаш хомосексуален однос со некој, туку се одупират на ово што го сматрат како дел од една поголема агенда, која што на крајот резултира со некакво, ајде да речам, може да тешко ке звучи, загадување на децата во возраст во која што јас две деца имам. Значи, имам некоја идеја кога дека децата до која година се комплетно асексуални. Тие не размислуваат за таа работа апсолутно. Разбираш? Значи, тоа е нешто што се развива во пубертет. Не знам за тоа. Па со тоа не се слагам. Мислам, јас не е во нешто... Ти колку и да сакаш да мислиш дека во пубертет ќе се појави тоа, мислам, рано, мислам, не знам, може да си памтил сами од кој си пораснал, кога прв пат си осекјал... не знам, чудни чувства најш за некој си момиче или пак... Значи, не мислам за сексуалната определба. Мислам, да. Генерално, пред пубертето, деца да се асексуални. Тие и да имат сексуален нагон, нема да знат да го процесират како сексуален нагон. Тоа ми е поентата, разбереш? Во пубертет, генерално, мислам дека тогаш може тие да го класифицират на точното место кај што треба биде класифицирано. Да. И сега да не зборам, прашањето ми беше како одговараш од позиција на човек кој што се бори само за своите права, како одговараш ти на тој аспект на грижа од на конзервативците? И дали мислиш дека е, како се вика, дали прави смисла таа грижа уопште или е конкретно ирационална? Да, па вака мислам дека луѓево се плашат од нешто што не се никогаш не ме сретнато или пак од промена, и дека тоа им делова дурги името овие сите леле ова, леле она, леле вака, значи на колку години веќе почвет со сексуална едукација во Македонија? Не знам јас, зашто јас во Америка сум пораснал. Сега, за сега, немат сексуална едукација тие? Немат. Вопшто немат ниво средно, ниво основно? Значи, сексуално немат, имат, значи, учат за репродуктивни органи, ама чисто научен аспект. Значи, не ја третират, како се вика, тематиката на сексуалност. Да, добро, важи. Па мислам дека тој, низ цел свет, дека тоа беше табу и дека... И... До некој степен најбое да знам дека е незгодно за родителот, ама и за други луѓе, ама најбое да ги спремиш на децата, мислам, за секакви мисли и чувства кои што би ги имале, знаеш. И сега тоа на школа, ако се спомнувам, човек, мислам, дај Боже да имав јас некој на школа, мене ми помогнеше за ги разберам сите чувства што сум ги имала. Да, ти шо рече, можда не знаеле дека било на, значи, едно љубов, едно е сексуалност. Мислам, јас од мала сум осекала чувства за женски. Дури памтев, дури живеев во Македонија. Да, до малце постари години тоа не беше вклучено заедно со, како се вика, сексуалноста. Ама, мислам, баш ми е чуден овај страф и мислја ко да е... Значи,
Не знам, стварно не разбирам од што се плашат, дали се плашат, буквално дали некој нивните деца ќе ги претвори геј, или пак... Еве, ќе ти го артикулирам во прашањето на Сашо. Значи, која е поентата асексуално существо дете да биде изложено на сексуални опции? Што треба да знае детето за сексот и зошто? И сега збораме за дете во смисла дете пред она што го викаа асексуално, значи дете пред да биде секс некако фактор во негој живот. Така, пошто тоа не е да речиме, значи са, не можеме да збораме за сексуалност на бебиња. Така, значи да, не постои тоа. Значи имаме одреден период и тоа е различно за секој човек. Некој човек станува сексуално свесен подоцна, некој порано, али генерално тоа е тука околу пубертетот. Значи не е, да речиме, главно. 13 години колку за Значи во главно тука се случва, се секако има случај порано, има покасно, не е битно, разбираш, али тука се случва некако. И за прашањето е кој е поента да сега ти дете да воведваш во нешто на кое што тоа уопште не размислува. А кој го има некоја си нова, како се вика, нова како се вика? Иницијатива? Да, во Македонија. Да. Има иницијатива во Македонија за сеопфатно сексуално образование на децата. И сега, види, тоа се малце се плашат луѓето затоа што не знаат тоа точно што ќе вклучува сета таа работа. Значи, и сега очигледно тие го мислат најлошото, ме разбираш? Али кога ќе видат дека од една страна имаме сега и парада, транс, значи транс сензибилитетот, тој не е начисто ни во Америка не е уште расчистен, разбираш? Па камо ли во поконзервативна средина како Македонија? Така? Добро, значи, имаме се ние некои иницијативи кои што луѓето ги осеќат како да се наметнуваат на ист начин како што беше наметнат Преспанскиот договор. Како нешто што, да речеме, не е изворно не излегва од самата земја, од самите луѓе, туку дека некако некој однадвор го наметнува тоа и некако, пошто не знат шо е, нема детали, знаеме ние дека нашата влада и собрание со европско знаме насила поминуваат закони и тоа е генерално изворот на ова недоверба. Од тука идат прашањата. Па не сум сигурна баш шо е вклучено во се во ова, ако скрос sex education во Македонија е скрос нов концепт и ако сега е додаен, и плюс во тој во друго додавет исто така додавет за LGBT во таа едукација, мислам јас да ти кажам неам одговор за како е најдобар начин да се како се вика introduce да се воведи, да се представи. Да се представи на децата и на која година. Јас не сум експерт на тоа, да ти кажам. Ама арно, едно нешто што знам, е во средно имав sex education во Америка и тоа се работеше за, мислам, safe sex, ова, она. Дефинитивно во тие моменти мислам дека ќе беше потребно да се спомни за хомосексуалноста. Јас би се согласила со тоа. Нема никој проблем во средно тоа да се учи, пошто знаеме дека во средно повеќето деца или влегуваат или се веќе во пубертет. Мислам дека и тие почнуваат веќе да се прашуваат тие прашања и мислам дека никој нема приметба тука да се прави некаква по методолошки издржана како се вика предавање начин на сексуално образование. Мислам дека проблемот иди кога зборуваме за помали деца. Значи ти ги представуваш. Па не, мислам, не знам. То ти вела, мислам 7-8 еве да речеме и тогаш почве деца да име дечкост и девојки, сваќаш. Да. Можда и тогаш е окей да се спомни, ама Не го знам правилниот одговор, зашто јас сум пораснала само со sex education во средно. Так. Прашањето ми беше појке од твој аспект, дали ти заедно со тоа што се бориш за своите права, се бориш и за сопфатно сексуално образование на 7-годишни деца. И мислам дека одговорот на тоа е очигледен. Да, ама то ти велам, ми е чудно што воопшто прашвет луѓево, зашто ние, буквално во Македонија, сакет луѓе да може да оде до на продавница со
Мислам, рака со рака со дечко без некој да ги степа. Мислам, за то станува збор. А се друго, мислам дека е можно е вклучено со политика, не знам, а за политика не знам. Буквално, да, буквално тоа сакав да го разделиме, затоа што значи луѓето отпорот према политичката агенда, ова што ти ја кажувам, го поистоветуваат со отпорот против правата на поединците хомосексуалци. И она што јас цело време покушавам да го објаснам на публиката тука е дека тие се два различни концепти. Дека не секој хомосексуалец што се бори за своите права се е интересиран за политичката LGBTQA агенда. Да. Така, тоа сакав да го кажам и само сакав да од тебе да го слушниме тоа, за не спомни дека јас го кажувам ова, разбираш? Да, ама и плюс да кажам, значи, LGBTQ агенда зависи за кој бориш. Општо, многу луѓе се, мислам, јас се осеќам ко дел од LGBTQ, сваќаш? Неам јас агенда. А затоа тоа ти велам, значи не е некоја си компанија што има своја цел, значи затоа би рекла, значи ако има некоја специфична организација во Македонија, јас би ги нив би ги не цитирала, ама со нивно име би зборвала, зошто LGBTQ не припаѓа на една организација, ако правам смисла. Да, сакаш да кажеш, тоа е чадор под кој што се организациите на лесбијан, организациите на геј, тие се различни организации, што не се еден политички монолит. Да. И сега е малце погрешно да ги сматрат луѓето како политички монолит. Да. Една работа која што чисто те спомна малце ти за представниците на LGBT заедницата во Македонија. Една работа што можда не знам колку е видлива за вас во иселеништвото е дека представниците на LGBT заедницата во Македонија се политички активисти, тие се професионални, да речеме, LGBT личности. Значи тие тоа го прават за да заработат фактички и ние имаме неколку луѓе во Македонија кои што се буквално покрај тоа што се активисти за сите други работи, вклучувајќи Северджанистан и како се вика и Преспанскиот договор и Бугарскиот договор, се исто така и активисти за LGBT права и многу од резервите што ги имаат луѓето према таа агенда доаѓаат према тоа дека ги гледат истите луѓе, ме разбираш? Значи тие се, јас кога зборувавме за пред емисијата ти спомнав дека тие се политички професионални хомосексуалци се тие. Не се, како ти кажам, индивидуалци, што случајно се хомосексуалци. Туку тие се тоа го користат за да, како ти кажам, да можат да истерат некоја агенда. И мислам дека дел од резервите што ги имат луѓето према правата на хомосексуалците, доаѓат токму од ова, а не специфично заради самите права. Немаше прашање тука само. Не, а мислам се да, до некој степен се слагам. Тие во Македонија, мислам, не геј луѓето не се единствените кои што така, мислам, некои одредени луѓе секогаш ќе се со некоја си партија или со некоја си цел политичка агенда. Да, и некој ќе име. Јас не ги познавам, LGBT, мислам сега, јас зеов така ги користам. Не познавам организација во Македонија која што се бори за LGBT правата и не знам кој од нив се платени од Трајко, не знам што, ама то ти велам, мислам, пак велам, повеќе во Македонија само сакет да знае дека родителите нивни нема да ги исфрлят од дома и дека ќе можат да си продолжат со нормален живот ако им кажат на сите дека се геј, знаеш. Така. Добро, морам да признам дека коментарите се доста питоми. Еве ке ти постане што хипотеза. LGBT ги добиле 100% правата кои ги барат. Дилема.
Дали доколку некој би имал избор да избере своето дете да е стрейт или гей, би имал желба тоа дете да е гей? Ете, шо мислиш ти на... Да, тој не може никој да одбери шо ке е нивното дете. Тоа мислам прво. Мојата мајка не одбра јас вака да сум. Сигурно и не би сакала ни вака да сум, зашто знаеки, зашто колку беше тешко, колку ми беше тешко, зашто јас поразнав, дур беше табу и во Америка, знаеш? Так. Зашто не е лесен животот да порасниш, да се осекјаш различен од повеќето луѓе околу тебе. Затоа не верувам дека некој родител ќе одбери за детето. Да, има некои си луди, као се викат, примери во Америка, сум гледала и на видеа, најш демек, о, петгодишно дете, о, дете во веќе вакво е, родителот одбра. Тоа е злоупотреба, мислам. Ама 99% од децата кои што се геј, ке кога тогаш ке се види на нив и самите ке приметат. Едно интересно прашање. Дали поддржуваш маж кој се декларира како... Пошто ова е друга работа која што конзервативците верват дека е скриената агенда на LGBT комјунитито. Тоа е, дали поддржуваш маж кој се декларира како трансгендер, а се уште не трансферирал да се надпреварува во женски спорт со жени? А како жена, како можеш да дојдеш на LGBT права, ако она транс нарушува женски права? Значи, ова е нешто што е актуелно моментално и во Америка. Значи, правата на жените да си имат собствена категорија на спортови, затоа што се физички имат disadvantage према мажите, заради буквално хормонална е разликата. Значи, кој е твојот став на тие прашања? Вака, од сите LGBT, транс луѓето се тие најмногу што страдат. Зошто се баш, збориме за некој кој што се, не го знам зборот, кој што се многу мал процент, и збориме за уште помал процент од тој мал процент. Им се најчудни на луѓе во сваќаш, и најмногу им ја разбира ситуацијата. Мислам дека нивните, како се викат, сепак нивните права се битни. А за тоа дали во спорт, дали некој транс особа ке во одреден, во, како се викат, ке игра со одреден пол, мислам, неам баш одговор за тоа. Знам, јас дефинитивно мислам дека особено до средно школо, знаеш, во Америка е малце поинаку, не е како Македонија. Во средно школо те идет и те гледат, зашто јас игра фудбал, те гледат и те замислува дали би била добра за нивното, како се вика, нивниот универзитет. Uh-huh. А тој универзитет добива пари што има спортски тимови, сваќаш. И штом пари се вложени во нешто, се вклучени, тогаш да, има контроверзија. Јас мислам дека треба да се остават луѓе да се играат во кој било, мислам, тим што сакат. Мислам, мене ми се смеа зашто сакав со фудбал да играм. Во Македонија, мислам, до скоро беше тоа машки спорт. А за во Олимпикс или пак надпревари, многу тешко прашање. Јас неам силен... Не си формирала мислење. Да, неам некој си силно мислење. Те гледам дека се колебаш и си реков, сигурно немаш формирано мислење. Еве, ти уште едно потешко прашање, сакаш? Ајде. Кој е ставот за Невена за транс жени, мажи по секс, кои се идентификуваат како жени и барат од лесбејките да ги прифатат како потенцијални сексуални партнери? Никој не барат лесбејки да ги... Транс луѓево, мислам, кој ќе си дел од LGBT, сваќаш дека нема дискриминираш на некого зашто припаѓат, има некоја си сексуална ориентација или заради пол.
никој транс луѓе не барет некој да ги прифате. Да имат некој јавни на социјалниве мрежи, демек, о, треба да ме прифатиш, ова, она. То ти е на индивидуална база. Никој, ама викам повеќето луѓе... Не, ама, например, може, да, например, са некој да транс маш шо трансферила во жена, да то обвини тебе за трансфобија, заради тоа шо не сакаш, не одговараш на неговите advances, како се вика тоа. Да. Не одговараш на неговите advances, затоа што си трансфоб, а тоа е сега жена и треба да го прифатиш како жена. Мислам, во тој контекст, да, мислам, да, дека е прашањето. Да, мислам дека повеќето транс луѓе така не реагират. Сваќаш? Значи, сакаш да кажеш дека тие, она е мал процент на... свакви чудни случаеви што ги гледаме ние на Твитер и по социјалните се само некои луѓе што сакат да привлечат внимание, абе, и не се представници на генералната популација така. Ја, да, јас така мислам, ама јас не сум ни представник на транс луѓето, сваќаш. Да, да. Нема некоја лесбика да се наљути зашто некоја си друго женско транс особа нема да прими љубов од... Ќе ти кажам многу попросто. Значи, и во хетеро врска, тоа што некој сака да има врска со тебе, да, не е то гаранција дека ти ќе му возможиш да има врска со тебе. Може не те бендисва. Поради која била причина. Да. Мислам дека во право си која рече дека тоа е индивидуална работа и дека не може да се земи како нешто како што може да се збора во име на целата група. Океј, тераме скоро сат и пол, сакам јас да ти поставам едно прашање што да речеме еве мене некако ме мачи. Пошто многу заптавме со трансгендери, мислам дека немаш многу врска ти со транс. Чисто луѓето сакаат да знаат кој е перспективата на хомосексуалец за таа работа, затоа што предпоставам тие си ја знаат својата перспектива како хетеро. И мислам затоа да имаме доста прашања, ама не би одел понатаму со таа тема. Сакам да те прашам, пошто многу луѓе на коментари викат дека целта на хомосексуалците е да представат хомосексуалноста како нешто нормално. Мојата поента е дека не е баш то целта на хомосексуалците, да го представат хомосексуализмот како нешто нормално, туку дека сакат да го представат како нешто што е прифатливо. Значи, јас стално сакам да направам разликата помеѓу нормално и прифатливо. Нормално е нешто што појкето луѓе го прат, и мислам дека рационалниот аргумент е дека можеме да кажеме дека хомосексуализам не е нормалното нешто, пошто многу мал процент, релативно мал процент од населението е, како се вика, со хомосексуална определба. Огромното мнозинство на луѓето се е хетеросексуалци. Така, на мојата поента, колку тебе ти смета или ти треба таа дезигнација од другите луѓе дека хомосексуализмот е нормален, моето мислење е дека уопште не ти треба тебе таа дезигнација, туку ти треба тебе дезигнацијата дека хомосексуализмот, пошто не му праи штета на никој, и е нешто што не тангира други луѓе, туку е нешто индивидуално и лично на секој поединечен човек, и да не е нормално, е прифатливо, ме разбереш? Значи, сакам да направам разликата помеѓу нормално и прифатливо. И сакам да знам од твоја перспектива колку тебе ти значи тоа да биде прогласено за нормално, и сам не велам нормално во смисла психолошки, ментално нормално, да, разбереш? Мислам нормално, нормативно сакам да кажам, како нешто што е повеќето од случаите. Значи, колку ти е битно тебе твојата хомосексуалност да биде прифатена како нормална, или и колку ти е битно твојата хомосексуалност да биде прифатена како прифатлива, како нешто што има место во општеството, иако не е нормално. Разбираш? Да, па мислам, баш така во Македонија зборот нормално се користи како асално, демек, дали е право или не. А ако ти го користиш зборот нормално, јас, например, ако зборам за хомосексуалноста, да, би го нарекла дека е natural. Ама е, дали е зборот anomaly, ама многу поредки случаеви се, сваќаш? Так. И тоа е вистина, дека е поредки
poredok slučaj, znaš. Ама константно, кога е да се користи зборот нормално во Македонија, е во контекст дали е асално. Знаеш, дали вред, мислам, дали е правилно или не. А иначе не би сакала да е баш како толеранција, и тоа има некој си... негативна конотација. Да, негативна конотација. Не знам како го имаше ти кажано. Имаше речено да ме... Прифатливо. Прифатливо е, да. Да, па не знам дали има и тоа негативна конотација. Прифатливо е дали ме не се слагаш, ама го прифаќаш. Мислам дека... Не или, acceptable или пак... е, например. Да, acceptable. Да. Мислам дека треба да е... как се вика? Треба да е прифатливо, зошто е нормално. Јас така би го нарекла, знаеш... И не размислувајте дека велам дека е нормално сите да се осеќаат геј. Туку ти велам дека има natural, буквално и во... Сакаш да кажеш природно е, природно, иако не е нормално. Природно, иако... Чудно ми е да речам не е нормално. И природно, иако не е често, знаеш? Так, значи борбата за збор, борбата е фактички за ширината на значење на зборот нормално. Ако тоа нормално значи нормативно, психолошки здраво, да, тоеш не прифаќаш да се класифицира хомосексуалноста како ненормална. Ама ако е значењето на зборот нормално нешто што е, како се вика, во рамките на нормата, значи мнозинството од населението, пошто јас стално го користам и овој пример. Да. Не е нормално некој да е многу убав. Не е нормално. Многу мал процент од луѓето се многу убави. Да, многу тешко, шо речам, фала Богу, што ме направил Куба. Не смееш, значи сам да ти кажам, имаме и позитивни работи што не се ненормални. Не е нормално некој да е многу интелигентен, тоа е многу мал процент од луѓето се многу интелигентен. Не знам за тоа се, ама ајде, добро. Не, па така е, значи не знам, 2% од луѓето има тај IQ над 150, например, тоа е многу невер, значи сега можеш да го речиме тоа дека не е нормално. Значи, да, какво ти кажам, сваеш? Значи, поентата ми беше дека луѓето се плашат, конзервативци да се плашат, дека борбата на хомосексуалците е да се представи, да се представат сите можни хомосексуалности како еднакво корисни за човештвото. Ме разбереш? Ама мислам аз дека е то погрешен начин да се мисли на тоа човек. Значи, какво ти кажам, ничија сексуалност не е за ништо корисна, освен за... како самиот човек, за задоволството на самиот човек, разбираш? А тоа што дека од хомосексуална врска не може да се произведи, како се вика, следна генерација, тоа е само природен факт, разбираш? Мислам како ти кажам. Абе, најшо речам во Македонија, значи не знам која беше пред некоја година, баш кој има демек дефинирано бракот меѓу маш и жена, тоа го направија, мислам, така го направија пред некоја година баш. А иначе пред тоа не беше дефиниран. А исто така правата што ги бараат LGBT во Македонија се права што всушност треба да ги имат. Знаеш, не е напишано нигде во некој си правило демек не треба да одиш да ги да ги тепаш геј мажите на улица или пак да ги отпушташ од на работа. Нема дефинирано право, ама ако се гледа дека има нешто што фали во правата, некогаш треба да се дефинира, зошто, знаеш, не знам да правим смисла. Ама ти викаш дека тоа што не е исклучиво забрането, се подразбира дека е дозволено. Разбираш? Да. И за случаеви кај што е то негативно, како во случаевите кај што имаш тепање и дискриминација, треба експлицитно во законот да се напиши дека тоа е недозволено, за да можат луѓето да го сватат како дел од нивното нормално понашање. Да, ама например, најбо би било да имат по-позитивни кампањи за стасување до тој мајндсет од македонциве. Не да им забраниш нешто, туку буквално само да ги, што знам јас, ама зато парадиве се битни, сваќаш, зато стасале до нешто
во другиве држави, зашто со години то ти е видна активизам, то ти е всушност како протест. И зато кој ќе се деси парадава, луѓе, смирете се, ништо не ви се дешават. А и уште едно прашање и завршуваме. Зошто хомосексуалците инсистират на брак и посвојување деца? Никој нит ги тепа, нит ги отпушта геовите, тоа е мит. Добро, са ова е негова проценка. Да. Значи, јас сум сигурен дека ти знаеш поите случаеви што можда не се ни популаризирани во случај кога некој бил дискриминиран. Али првиот дел од прашањето мислам дека е, еве ти као хомосексуалец, дали инсистираш на брак и посвојување деца? Пример. Да. Ако имаш мислење на таа тема, пошто си млада уште. Да, бе, да. Не, бе, каква млада. А, слушай, а, за то, за тепање, да, повеќето случаеви не се тепање, туку се, всушност, психолошки, да, психолошки, ко се викат, абјус. Да. И шо ќе речев, да, за брак и освојување деца, мислам, бракот е битен само во ситуација кај шо како се вика, битен е зошто се добива од бракот нешто. Мислам, во Америка се добива здравствено, ако има бенефити во бракот, да, битно е да можат, ако мислам, еве јас 6,5 години сум со женската, ако живеам во Македонија и да гледам сите други околу мене, другари, земени се, си можат да се има некој си права, а јас сум со особата со која што сум одлучила да живеам и ги неам тие права, тоа не е фер. Затоа, да, брак во официјален, како се викат, брак во врска на религијата, тоа е друг муабет. А за... Тоа е многу важна поинта, затоа што луѓето мислат дека правата на хомосексуалците сакат да го подкупат подкопат хетеросексуалниот брак и религиозниот брак. Еве сега ти само што кажа дека не ти е толку битно тоа да се вика брак, тоа може да се вика било како, само да ги добиеш правата што ги добиваат луѓе што се во брак, така? Да, мислам, истите конзервативистите во Америка истите проблеми ги има, знаеш, еве, особено младиве се, не се толку религиозни луѓево, знаеш, не, добро, да, има религиозен аспект, некојаш луѓево сакат да го имат сето тоа сите околу нив што го имат, знаеш, тоа е, во овај смисол, љубов и брак, а за деца, да, мислам, шо да речам, мислам, мајка ми не израсна нас, три деца, на млади години остана без маж. Ако може с еден родител да растит, можат два родители, мислам, уште по-добро, без разлика од полта, најшо и полот, не знам, извини. Пол, да. Океј, мислам дека доволно одевме, време, мислам дека горе-долу ги поминавме сите работи што сакавме да ги поминиме. Пак да го пофалам чатот со неколку исклучоци, имаше многу пристојна и субстантивна дискусија. Неведна се надевам дека, еве, ние важиме како десничарски, не знам, можда и радикален подкаст во Македонија. Не знам дали се осети некако посебно нападната или неразбрана или не знам како. Се надевам дека убо си поминам. Ич, фала ти многу што ми даде, мислам, шанса да можам малце да разговараме на ова тема што е баш табу и плюс наша, се надевам дека убо ги представив геј луѓето во Македонија. Мислам, фала што ни даде шанса наша гледна точка, да ви ја кажем. И фала ти што се, значи, изборавме пред емисијата, значи ти буквално без некој да те тера, без нешто, буквално сакаш да помогнеш и се заземаш секој пат кога има некаква иницијатива да се помогни на Македонија, се заземаш и видеата што ги правиш, значи, апсолутно се успешни и да ти се заблагодарам за твојот несебичен ангажман што сигурно го правиш во своје слободно време затоа што сакаш тоа да го правиш.
И мислам дека е тоа позитивна работа да се види дека сексуалноста на човек нема никаква врска со тоа дали тој осеќа правдина во смисла на својата идентитет, во смисла на својата етничко потекло и така. Фала ти, Петар, и да шварачам, ќе продолжиме, ние ќе имаме баш сега нова песна народна за месец и пол. И така, фала ви многу. Шо мислам за движењето бойкотирам? Мислам, Петар е многу фин, нема јас, мислам... Са дека сум тука јас, да беше Леджа, ке речеше Леджа е многу фин, а она е Петар. А, да, може, кузне, да. Не знам шо речам, јас гледам секакви шоуз, мислам, јас и музика и со политика во Америка, само со тоа се бавам. Гледам и конзервативни шоуз, и лефт шоуз. Битно е муабетиве да ги имаме, а например, не вас, некој да ве избегава, само зашто сте многу, знаеш, конзервативни или пак... Радикални, да. Види, јас, значи, луѓето ми викаат дека сум, мислам, ме сврстуваат дека сум конзервативец, а јас сум многу либералист, да се разбери. Да. И не мислам дека десничарството е ова по правило конзервативно. Значи, има и либертаријанско десничарство, што оди многу и поиќе во индивидуалните права на секој поединечен човек. Да не запнувам многу, ама еве, јас, например, сум од типо на либертаријанец, што мисли дека треба да се декриминализираат сите пороци. Значи, нема потреба, ако сакаш нешто сам на себе да си правиш, ако немаш контрола над своето тело, тогаш на чо имаш контрола? Разбираш? Да. Пошто тоето тело е единственото нешто кое што со универзумот ти го дава како твоја своина, не можеш од никој да го купиш, стално го имаш, ме разбираш? Нема за дрога збориш, извини, за и за дрога. И за дрога, и за проституција, буквално за се, значи јас... Да бе, да се слагам јас. Тој тип на либертаријанец сум, дека пороците се нешто што се индивидуална работа. И мислам дека историјата покажа дека премногу морализирање, прохибицијата, например, во Америка, покажа дека премногу морализирање од државата контраефект свара, отколку, како се вика... Така, баш слушајте, македонци. Знат тие дека сум јас отпадникот тука. Сега ќе добијам пораки за овој муа, бе, тали, ај, добро. Па, шо ја речам, фала за храброста. Фала ти и тебе, и уше ова само да кажам. Многу тешко е да се најди некој што не е професионален активист да излези и да зборува за вакви работи. Знам јас дека и ти требаше доста храбро за статусот да го напишиш на Facebook и да се павиш тука вечерва, и ти благодарам дека имаш храброста. Мислам дека ако нешто се изве на виделине и се зборува искрено за тоа, сите табуа ќе се срушат, затоа што ќе разбериме дека ултимативно само луѓе сме. И тоа мислам, ако има некоја порака што ако би сакал јас да има емисија вечер, би била таа. Така. Okay. Фала ти многу. Фала ви, фала ти... и на овие, на публикава. Со среќа и се гледаме во некоја друга прилика. Ај, чао. Чао.